Доколку работодавецот не ви исплатил плата и придонеси на плата во месецот во кој сте биле во работен однос, може да пријавите во Државниот инспекторат за трудот, како и да поднесете тужба до надлежен суд за исплата на плата и придонеси на плата. Овие парични побарувања застаруваат во рок од 3 години од денот кога е настаната врската за исплаќање.